Е, сега кога зборуваме веќе за љубовта, за разубавените луѓе кои што креираат имаат нови нешта, вистинско време е да закачнеме малку и нашата Бојана, која некако ја нема во последно време, а денеска е во топ форма. И многу насмеана и во некој посебен стил. Бојанче, добро ни дојде. Добро го најдов, драго ми не што сум. Да, јас леле ми две. Тварно. Да. Морам веќе се чувствувам како дома, да. Многу ми е убаво со моите домаќинки кои што ги знам многу добро. Мине само ми е сега дилема што ќе зборувате ти и Мија кога си ти кажавте пред некоја вечер. Па добро, мислам љубовта е неисцрпна тема, нели? Можеме да приватен живот е неисцрпна тема. Ама чеке малку, знаеш дека има трачови за тебе дека си се развала, дека стари тоа е само фолирање, дека не се умажи пушта кола да се развала лека. Полека, да. Јас сега во овој момент нема врска, таа работа не да боже ти баксузирам. Не. Меѓутоа, еве, сите се прашуваат дали си бремена, те молам да барем тоа да го разјаснеме. Леле, толку сум здебелена, сакате да. Не разубавена, нема сега разубавена. Знаеш дека мајсијата баш некој коментира дека подобро изгледаш со некој филтер повеќе. Добро, не сум. Да, тој се фолира да бидам искрена, јас се знам наш како изгледа авион. Кога ми дојде во една емисија во кратко сукњиче до тоа беше пред 100 години. Ја ќе го најтраш да го најдам. Јас сум стара многу. Него навистина има страшно добро тело Бојана и по тоа е познато и пола од кариерата ти се базира на тоа, да знаеш. Добро, фала ти. Не сум трудна. Се уште не сум се омажила официјално и среќна сум во љубовта, имам среќна сериозна врска која што ќе заврши со брака или наредната година. Колку време сум ти посакувала? Сеќаваш ли? Да, јас имав многу голем проблем околу таа работа, имав проблем да најдам партнер кој што ќе ме поддржува пошто навистина имам професија која што барам поддршка морална, да. И ако сум оптеретена со домашни проблеми, тоа се гледа на мојот лик, на мојот настап и не можам да бидам креативна. Е, дојде моментот кога успеав да го остварам тоа и да го најдам она што го барам и сум многу среќна. Ја да не кажа вистинскиот и принцот на белиот конј. Па добро, мислам дека нема. Како беше кога ја прашав кои ти се најголеми критичари, она рече моите родители, мојот иден сопруг, и новата фамилија. Новата фамилија, да, тоа беше многу сладко, ве гледам. Супер, добро, убаво е да човек освои ваква девојка како што е Бојана. Колку си комплицирана на овие теми? Си херовита, си специфична? Ја погодив со фатива. Па сум, морам да признам. Не дека сум нешто херовита во смисла дека морам се да добија, морам се да имам, дека сум кузна колку, не знам, его трип. Ама, знам да бидам. Но, да, ама, јас имам така малку стресна професија и барам малку повеќе време за себе. Треба не да имаш добра кара, ке се истресеш. Да, да, да. Мојот партнер треба и е, фала му на Бога, трпелив и внимателен во тој поглед. Значи, ме растеритува и ми дозволува да бидам креативна. Знам да бидам понекогаш херовита, ама се трудам тоа да биде во нормални граници сега, да не претерувам. Го прашам во некоја публика, што најчесто претерувам? Па не сме да одговорим во Како почна вашата љубовна приказна, јас го знам Огнен, никако не ми оди да го речам Огнен. Го знам многу одамно, од градот, значи градски лик кој што постојано се врташе тука некаде. Ала Богу што не е некој што викаат некој, него е градски човек. Мене, баш градски лик. Аха, да. Видите, за вашата да, ја снимаат. Градски додивој како ќе завршат со некој така. Да, прикази тач. Чудни. На кој начин се споивте? Затоа што Огнен, реков го знам од градот, тебе не многу често те гледав низ град и покрај тоа што јас работав до пред скоро време баш таква работа. Да. Тебе многу често сум тегли, не сум тегли на да. Дискотеки за разлика од него. Па он сакаше да биде присутен во случувањата, во шемата. Јас многу искрено морам да ти признам, не сум баш некој голем љубител на нотните излегувања, затоа што постојано целиот моето тинеџерство и моите така по зрели години да речам, поминаа пред телевизија, пред камери со многу луѓе, со многу стресови и сакав приватниот живот онака да ми биде зен, да одмарам малку и не сакав премногу гужви. Редко излегувам, знаеш, само и се запознавме многу случајно преку наши заеднички пријатели, кои што сметаа дека може би биле добра комбинација, инако ја не сакам такви подводаџиски моменти. Мразам подводаџиски моменти, ама некогаш излегуваат како добра варијанта. Јас во животот не сум го видела него посреќен од една вечер кога се појави во Хардрок. А, да, да, да. Него вака ми се врташе на смивката и ми викаше, значи ќе се женам, ќе се женам.
Знаеш како, јас кога се запознавме, навикната сум луѓето да ми даваат комплименти, немам ништо против, ама не ги земам секогаш здраво за готово од, значи од моите блиски, да, од луѓето кои што ги познавам, ама пошто многу често ги добивам, не ги земам во предвид. Неговите беа постојано онака обсипувани, дури се викав добро, мислам до кога ова ќе трае, дали е вистина, и сфатив дека некој човек кога е среќен и задоволен и кога е правиот, знае да направи жената да се чувствува вистински. Добро, значи бидејќи те немаше на музичко поле мал период, да, а сме некако навикнати доста да продуцираш, веројатно тоа беше главната причина, се посвети на себе, на љубовта и на убавините во заедничкиот живот. Паредно време беше, да. Некако бев посветена на кариерата и на сметка на мојот приватен живот имав добар професионален живот, ето, да, продуктивен, ама да реков дека мора малку да направам пауза, да кренам кучница, затоа што годините поминуваат и некои работи треба да се... Набораваме на себе, да, малку да направиш приоритети, ги направи приоритетите, да, готово. Така е, завршив. Кога се заврши на таа тема и среди стави под контрола, Бојана повторно намирува. Да, имам нова песна која што се вика Змеј, Мија веќе знае, да. Која што е одлично поминува кај слушателите, критиките се сега за сега добри, тотално различно од се оно што го работев до сега, значи од R&B хип-хоп малко се усврнав кон една по-сериозна област во музиката, не класична музика, ама малко по-филозофски, малко по-издигнато да гледам на работите, затоа што и мислам созрев и на музички план. Така. Покоментиравме и твојот стил, кој што е многу необичен денеска. Да. Камерата да. Може да ја гледа вака буковално. Да. Ти, значи, успеа. Па добро, новиот стил и новата етапа во мојата кариера бара и нов имидж. Јас секогаш сакам да експериментирам со стиловите, со што и да е, не сум онака некој конзервативец во тој поглед. И мислам дека ова сега што го носам и она што го правам како музика кореспондираат. Апсолутно. Јас бом на Вивијан Вествуд, која некако ти делувала на некаков начин. Да. И па Вивијан Вествуд ми беше една инспирација сега за имиджот, кој што е многу актуелен. Значи, 80-тите се вратија на широка врата. Леди Гага и останатите музичари светски исто така го наметнуваат тој стил. И мене ми се допаѓа. Прво ми беше онака премногу... Дури на граница со кичот, ама сега ми се допаѓа. Цитрично, да, многу цитрично. Како го носиш, јас да, тогаш да, да кажувам, да. Добре, само храбрите луѓе по природа ги применуваат и воопшто ги следат тие такви откачени трендови кои што знаат малку и да шокираат понекогаш. Колку често знаеш да шокираш? Мислиш во однос на гардеробата на имиджот? Во однос на се. Уф, па... Знам да шокирам. Јас сум тип по природа кој што сака да експериментира и некогаш сакам да си воведам некои новитети во својот живот, а тие ги шокираат и останатите луѓе. Значи, малку сум непредвидлива, затоа што ги сакам изненадувањата во принцип, оние позитивните, и може би сакам да шокирам, ама во позитивна смисла. Не сакам да бидам онака шок. Ова со непредвидливостта ми се допаѓа. Да. Такви жени, сакам и девојки. Добро, кај Мија спомна дека преку глава ти е од злобни, од оние кои што се лицемерни, кои што малтретираат на тој начин. Што толку ти пукна филмот тие нешта? Мислам, сите ние имаме такви фази секако. Да. Нешто баш ти се случи или тоа беше општо? Па, многу често ми се случува, затоа што јавно... Мене таква карма имаме, изгледа. Да. Па знаеш како, може би гледаме премногу идеалистички, ти кажав и вчера нели во емисијата, дека гледам идеалистички на нештата и очекувам дека сите луѓе треба да гледаат на работите од мојата позиција. Јас никогаш не би посакала да некој му се случи нешто лошо или да измислувам или што и да е, а многу често се судрувам со тоа за себе. Кога еве поточно по последно време кога на приватен план почнав да ги да ми се случуваат убави нешта, некако луѓето како едва и да чека да се случи нешто убаво за да они речат нешто лошо. Да. И не можам да ја сватам таа потреба на луѓето да го негираат се што е убаво и се што може би е подобро од нив. И да наоѓаат било каков начин за да стигнат до твојата среќа и ако може да е. Точно, точно, баш така. Ама тоа им се враќа секако во некоја лоша форма. Јас мислам дека не им се враќа, туку самите по себе се бедни без да им се враќа. Да, па јас ги жалам. Но тоа да, се тежно е кон личната несреќа на тој начин. Не верувам дека тоа е некоја задоволство за нив. Па не е задоволство, не можам да бидеш исполнет со злоба и со лицемерие. Дури и напарно човек.